Кралски филмски фестивал оваа година ќе започне на 9 мај, наредниот четврток, и трае 8 дена до 16 мај во кинотеката на Северна Македонија. Оваа година во рамките на фестивалот имаме можност да видиме 40 на филмови со голем број на гости кои доаѓаат и од земјата и од странство, и голем број на интересни излагања кои што се наоѓаат некаде во овој пресек меѓу филозофијата и филмот. И токму тоа е спецификата на фестивалот, да пробува да истражува оваа трансдисциплинарна област на филм филозофијата, и во исто време нуди и едукативна програма. И оваа година за децата имаме подготвена специјална програма за филозофија за деца преку филмот. Имаме гостинка од Франција, Јоана Хокен, која ќе биде присутна во Македонија овој петок. Ќе поканувам сите кои што се заинтересирани за фестивал да дојдат и да ни посетат и да го откријат филмот ни се една малку поинаква перспектива.